Според вчерашните податоци од Министерството за здравство, од направени 2902 тестирања, беа регистрирани 881 нов случај на ковид-19, во Скопје 425, Куманово 40, Дебар 1, Штип 17, Прилеп 55, Тетово 32, Струга 24, Велес 23, Битола 39, Охрид 33, Кавадарци 22, Гостивар 30, Гевгелија 10, Струмица 35, Крива Паланка 7, Радовиш 5, Кочани 23, Пробиштип 4, Демир Хисар 4, Македонски Брод 3, Берово 1, Виница 1, Делчево 8, Кратово 3, Свети Николе 1, Кичево 12, Ресен 4 и Неготино со 19 нови случаи на ковид-19. Починаа 22 пациенти, седум пациенти од Скопје, тројца од Куманово, еден од Прилеп, двајца од Струга, еден пациент од Битола, двајца од Охрид, еден од Гевгелија, еден од Гостивар, еден од Кочани, еден од Пробиштип, еден од Берово и еден пациент од Виница. Од нив двајца пациенти се починати вон, останатите се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 74.732. Бројката на оздравени пациенти е 50.852, на починати 2169, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 21.711.